Внимателно го следев одговорот и има една нелогичност во одговореното од страна на министерот за внатрешни работи. Тој тврди дека во април месец оваа година ги известил јавното обвинителство и судот дека постои апаратура која што има можности да врши прислушкување на одредени разговори или на централата на овие установи. Нелогичноста е во тоа што јавниот обвинител на Република Македонија не во април, не во мај, туку дури во ноември, крајот на ноември, на 30 ноември, 29 ноември оваа година, излегува со изјава дека обвинителството било прислушкувано од 30 септември 2016 година. Прашањето е зошто јавниот обвинител би чекал 6 месеци од вашето известување дека постои можност да бидат прислушкувани до ноември оваа година истото да го соопшти. И зошто воопшто би го соопштил, ако вие веќе уште во април сте ги успокоиле и сте превзеле одредени превентивни мерки тоа прислушкување да не се случи или да не се злоупотреби? Тоа е моето дополнително прашање, зошто би постапил така државниот јавен обвинител, 6 месеци после вашето известување, да излезе во јавност, никој не прашал, не открил скандал некој медиум или не било тоа некое прашање во кое што бил затекнат па морал да го каже, или го дознал друг актер од општеството, но самиот по своја иницијатива и на наше целосно изненадување излезе со изјава дека обвинителството се прислушкувало, тоа беше неговата изјава, од 30 септември 2016 година, што е изјава дадена во ноември, 6 месеци после вашето известување до обвинителството и судот дека се подложени на таков ризик. Тоа е моето прашање, дали тие вашето известување во април го прифатија како сериозно, како доволно и беа сигурни дека нема да бидат злоупотребени тие централи за нивно прислушкување, или не биле сигурни во вашата постапка и истрага која што сте ја покренале или превентивни мерки, па морале во ноември оваа година да го пласираат ова прашање во јавноста, барајќи преку јавноста да бидат позаштитени или извршната власт да биде поефикасна. Тоа е моето дополнително прашање. Благодарам. Министрот за внатрешни на дополнително прашање да одговори.